Низ досади веќе Македонија да седи во чекалната на Европската Унија. Така ли е, јели Салфетке? Така е, студио. Кој чека ќе препека, што би рекле старите, или трпение спасение. Миро Помазание. Па има 15-16 години, као чекам, ама сега ќе влеземе, нема гајле, решено е, сега готово. А вие? Тешко ѓурна прашање. Од 1987 година документи доставувало. Од 99 година преговори започнувало. Аман бе. Од 87-ма? Да. Ја млад Арслан како тебе бивало. Доаѓало тука пред вратата на ЕУ. Кадаиф носело, баклава носело, ѓомлезе правело. И чекало. Од 87-ма? Е, 87-ма чекало. Ама сега ќе има нови одлуки ќе донесат сега. Ќе видиш, ќе влеземе. А, и за нас ќе има. Абе, ти последен ли си овдека? Добро. Слушај, ќе влегувам со тебе, само да прашувам нешто, нема да се држам внатре. Ако вам не е проблем, и ја бих да уđем са вама. Може бе, секунда. 87-ма! Па дај бе, земете ни уште едно 500 години, бе. О, кардаш, дај да не зимаш сите топта. Сите земи нешто, на, земи. Кючук Шенген, буюк срећа. Може и тоа, да. Еј. Guys, Godo said to wait a little bit longer and you come. God bless and save Freddie Mercury. La, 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 la. Студио!